Во рубриката «Природа и здравје» често споделуваме домашни рецепти кои помагаат во намалувањето на крвниот притисок. Тоа не е случајно. Статистика вели дека оваа темпирана бомба во организмот е се почеста мака на луѓето. Рецептот кој ви го нудиме денеска е многу лесен и едноставен за подготовка. Потребни ви се само неколку состојки. Едно цвекло со средна големина, две круши, половина лимон, парче корен од ѓумбир со големина од 2 до 3 сантиметри или лажица ѓумбир во прав. Вода по потреба. Подготовката е на следниот начин. Излупете ги крушите и цвеклото, додадете го сокот од лимон и ѓумбир во блендерот и мешајте се додека не се добие мазна паста. Ако е премногу густо, додадете вода по потреба. Пијте го напитокот само свежо подготвен. За најдобри резултати, консумирајте го 4 до 5 пати неделно.